Ви благодарам, претседателе, за јасниот одговор. Го ценам ставот дека ваквите случаи не смеат да се релативизираат и дека единствено надлежните институции, пред се обвинителството, имаат обврска да постапуваат. Тоа е пристап кој ја потврдува независноста на правосудството. Особено е важно тоа што нагласивте и дека чесните судии и јавните обвинители мора да бидат некако заштитени, а секој што ќе ги прекрши законите да одговара. Тоа е клучно за враќање на довербата на граѓаните и за обезбедување на еднаков третман пред законот. Одговорот јасно покажува дека владеењето на правото, отчетноста и транспарентноста се суштински принципи на реформите што ги спроведува владата. Задоволна сум од одговорот и немам дополнително прашање. Ви благодарам.